Ајде, слушам. У. А. Македонија! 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 Хеј, хеј, хеј. Дораче, како сте, дали сте ми добри? Јас сум многу добар, како што гледате, значи, празнично. Како што кажете овој наслов на овој пост? Прам строг пост или челендж со незборвање. Значи, секоја година во ова време и порано, значи, декември и ноември, кога се за време на пости, значи, не е ова нешто верски или како и да е, туку одбирам да е во овој период, значи, во смисла до пред Божик, прам некој челенџи така. И ова ми е трета или четврта година, значи, имав некој NoFap челендж лани, оломнани имав, тоест оломнани беше едно со не јадем, значи не јадев благо, не јадев ништо, само леб, како скитник. Како скитниче мало јадев са те леб. И само ми текви до овој период да направам некој челендж, значи до оваа година, овој челендж што го правам е многу тежок за мене, зашто јас, сите што ме знаат и општо, значи, сакам да си филозофирам, сакам да си зборувам малце, ми се малце појќе. Тоест, ама, видете, јас стално све што и да кажам, значи ти све е смислено, скоцкано, разбираш, значи ти го имаш фонд на зборови од 400 милиарди зборови, нормално дека сите зборови што ги кажеш ќе се интересни. И сега во ред, значи, оваа година правам пост од вечерва од 12 сатот, значи денеска недела, до Божик, без зборување. Значи, нема да зборувам со никого, нема ни да пишам со некого, ќе враќам се на постој, значи, тако е некое прашање, да речеме, али и тоа ќе ги гледам, значи, денот во денот, дали нема да зборувам ич, значи, нема да зборувам ни со некој на улица, ни со баба, ни со никој, значи, среќна Нова година. Ко греше, значи, не знам како ќе испадне на крај, и ова ќе е многу интересен челендж за мене, а и дополнително ќе е интересна школа, зашто јас, како што кажав, не се запирам со зборови. Е, сега, за тие што баш ве интересира дали ќе имат видеа овој период, значи до 7 јуна, до 7 јануар, ќе имат видеа, да, зашто јас имам неколку видеа снимано претходно. И тие видеа ќе ги едитирам и ќе ги ставам на канал, значи, имам и можда и некоја песна што треба да ја ставам. Дополнително што сакам да кажам во врска со постот, значи, јас нема да зборувам со никој, значи, нема да дискутирам, али од друга страна ќе смеам да пеам. И, мислам, да пеам. Кој си ти да пееш, врска немаш од пеење. Али, муабетот ми е ќе смеам да си потпевнувам, така да си рецитирам нешто. И ако дојде на ептен, јајцето на гацата, ако некој ептен нешто ме чепнит кај што ќе мора да зборам, уклучувам една матрица, значи некаква матрица, некој бит, некоја музика во позадина и му правам фристајл за тоа што сакат, али и тоа ќе гледам да е намалено, значи да не е, ај сега на секој некој ме праша што правиш, како правиш, и јас сега матрица му ја вегам, добар бе, брат, тебе, зебе, де, за, деме, деме, не, нема тоа да е така, туку некој ептен ако ми го испровоцират мојово зборување, тек тогаш ќе зборам. Е, сега многу ќе е интересно, пример, кога ќе ме најде некој по улица што нема да го види овој пост, а многу има такви што не ги гледаат видеава, а се другари, да речеме, или пријатели, и кога ќе ми рече, демек, абе, брат, што прави, среќна Нова година, јас вака како грешен. Среќна Нова година. Ко Лазар Бараков ќе му се понашам, е. Али и затоа смислив, значи, и затоа смислив, што ќе правам, ќе си направам една картичка, олкава вака, ко оне што ја дават сред чаршија, јас, господа, не зборувам, правам пост до Божик, повели картичкава, ќе пиши тука, не зборувам поради пост или челендж до Божик, ќе ти зборувам после Божик. Сега ви ги честитам овие празници што се, среќна Нова година, глупости без везе, иако што тие збори среќна Нова година и курци палци му и викаме на секој, на луѓе што, мислам, на луѓе што не ни значат ич и тоа е као big deal, као демек, е, ми честита, ова е курци палци, демек тој ти постакот. Не, што значи, види, во глобала, се зборвење што го правиме ние измеѓу нас, е непотребно, ти таки 90% е непотребно. Се наоѓаш со некој пријател, е, кај си бе, брат? Шо правиш? Е, ево, брат, шо направивте ваму, брат? А то пишано на Facebook, пример, ти таки, све на тоа пишано и сега демек да се одржаваат конекција. Абе, глупости живи. И од таа побуда, и од побудата заради тоа што сакам многу да зборувам, како што кажав, овај, значи, овие десетина дена нема да зборувам и стартувајќи од 12 сатот вечер, значи тоа е за неколку сати, не знам видео кога ќе се постират. Иначе, де вечерва ќе имат лајв, во 11:45, мислам, 15 минутен лајв и после, пошто ќе чутам од после 12 натака, ќе е многу интересно и да се додете на лајвот. Пак уште еднаш ќе ви честитам празници, иако што тоа никакво значење нема, так сме реални, разбираш, так сме реални, не да се флексаме, демек, о, честита Нова година, многу се сакаме ние, леле, колку се сакаме, да. И тоа е во главно што сакам да ви кажам. Значи, држете ми среќа за овај пост мој и И тоа бе. Ту-ду-ду.